Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип и Академијата за психологија при Автономното образовно тело за високо образование Јужен Федерален Универзитетот Ростов, Русија, во иднина ќе остварат интензивна соработка. За таа цел, двете институции потпишаа договор за соработка со кој е предвидено да се реализираат заеднички истражувања, образовни и научни проекти во глобалната научна и образовна средина, напредни обуки на наставно-научниот кадар, дополнителни образовни програми за возрастни кои третираат образовни и научни проблеми. Во имплементацијата на договорот е предвидена размена на предавачи и студенти и организирање на посети на професори, организирање на работилници и пракса за административен и наставно-научен кадар, заеднички научни конференции, семинари, дебати и трибини, промоција на истражувања во Русија, Македонија, Европската унија и други држави. Договорот за соработка го потпишаа деканот на Факултетот за образовни науки професор доктор Сонја Петровска и директорот на РАО во чиј состав работи Академијата за психологија и педагогија од Ростов професор Абу Камова, кои и ја најавија меѓусебната соработка. Денеска имаме чест за гости да ги имаме представниците на Јужниот Федерален Универзитет во Ростов на Дон. Тоа е некаде во големата Јужна Русија. Директорот на Академијата за психологија и педагогија, професор доктор Ирина Абакумова и раководителот на Катедрата по педагошка психологија, госпоѓа професор доктор Ала Белорусова. Дорогие коллеги, мы очень рады вас видеть. Добре ни се на конференцијата во Охрид, сака да вас постават соработка со многу повеќе институции, благодарат на поканата, се чувствуват пријатно и дека нејмиот университет во рамките на неколку програми нуди можност за размена на студенти, но и на професори, нивните студенти нели не говорат македонски се разбира, но можат нели да со помош на превод или на англиски, нивните професори така можат да држат курси на англиски, така што соработката е можна.